Господин Јорданов, ети од најавата видовме, односно слушнавме дека топ тема е Металург деновиве во македонската спортска јавност и еве на почетокот веднаш конкретно прашање за сите љубители фанови на Металург да расчистиме дека клубот ќе постои и раководството нема намера да го згасне овој македонски спортски бренд. Па базата на Металург е многу длабока и тоа е тој вистински спортски концепт кој што го разработивме заедно со еден од најдобрите светски тренери Рино Чевар да создаваме наши кадри. Металург ќе продолжи да работи, тоа што ние и сега знаете даваме 80% од јуниор, кадетската, 80% од јуниорската, имаме многу млади сениори и во комбинација со нив Металург ќе продолжи да работи и да ги постига овие успеси, но имајќи овид дека нашиот план е никогаш не бил краткорочен, ние подготвуваме тимот да биде на долг рок. Оваа година, ова надпреварска сезона, следната, надаваме репрезентативци кои ще ги понадека, ќе го држат нивото на македонскиот спорт, особено на ракометот, на ова високо ниво. Тоа што се работи за концепцијата, значи навивачите на Металург може да бидат спокојни. Оно што е интересно, пред два дена се случи своевиден штрајк кој се уште трае од страна на ракометарите во релацијата со клубот. Како вие на тоа гледате, затоа што излегува ракометарите со едно сообщение во кое што од проблемот финансиски се префрлија на несватлив напад кон тренерот Лино Чевар? Па не се работи за сукоп или ова се работи за еден вистински пуч. Тоа е еден, така да кажам, тажен ден за Металург, за македонскиот ракомет, за македонскиот спорт воопшто, зашто што се гледа од нивното писмо, се напаѓа тоа што е бенефитот, тоа што е успехот на овој концепт, создавањето на македонски играчи. Таму се бара оставка од еден од најуспешните тренери со кој што Металург 4 пати во последните модерни времења, 4-5 години назад, 4 пати беше шампион, 4 пати го освои купот, ја раздрма цела Европа, 2 пати преку квалификации, еднаш директно како шампион да оди, и да ги победува скоро сите клубови кои што беше незамисливо, ги знаете успесите, Колдинг, Барселона, ПСЖ и така натака. Да и оваа година повторно со тој помладен релативно тим стане шампион, миналата сезона со стане шампион на Македонија и сега да се нападне клубот, политиката и особено тренерот, кој што пак со своите успеси има направено да хрватска репрезентација, знаете, ги има освоено сите можни медали, благодарики на играчите кои што тој ги создал и концептот кој што и тука го продолжитме, сега да се нападне дека тренерот треба да си оди, дека е тоа срамота, заради тоа што ги, како што самите велат, уништува најдобрите македонски ракометари. Значи, не се во прашање ни пари, ни ништо, тук еден егоистичен напад на двајца, тројца ракометари кои што живеат многу добро, под неразбирливи причини, зашто со ништо не се доведени во прашања, да кажем, нивните позиции, нивното работење, нивниот успех, тука оставено да на спортски план продолжат со голем труд, значи со тренирање, со залагање, да си го покажуваат својот талент и своето место. Ова е навистина тажно и ова е толку тажно и навредливо за клубот, за тренерот, за мене лично, имајќи увид дека сето ова се прати, да кажеме, со многу голем напор и големи финански средства, да денеска некој каже клубот кој што всушност цела Македонија развива, мислам дека тоа и федерацијата кој поддржува еден концепт на создавање на свој собствени кадри и донесување на одреден лимитиран број на играчи кои што се таленти, да сега се наречи дека Металургот и тренерот се уништувачите на добрите македонски ракометари. Тоа е навистина срамотно, неоправдано и за тоа ние ќе покренеме одредени постапки да клубот го консолидираме со таа широка база што имаме, со големи одбори од сениорите сегашни, со одредени јуниори и со некои дури кадети. Како го коментирате оној дел во сообштенијата на ракометарите каде што мал број од нив ги препишуваат сите успеси исклучиво на себе? Па тоа е доказ за таа егоистичност и срамота, зашто велат тоа го постигнаа тие кои што придонесоа за најдобриот дел. А каде се нашите крила, нашите бекови?
каде се нашите стручни, да кажем, работници, червари и така натака. Тоа пак, за жал, го кажуваат како право да направат ваков бесрамен, тажен напад на металург, неоправдан, и истовремено таму сакат да влечат, да тие бидат всушност управувачи, ракуители на тимот. Такво однесување ни еден систем, ни една хиерархија не го дозволува, зашто тие можат утре исто да го прават како што имаш еден обид да го нападат во репрезентацијата. Не ни се допаѓа тренерот да се смени, не ни се допаѓа ова крило, зашто не играм во ратни и така натака. Значи, нема да дозволиме приватните егоистични интереси на било кого, на било каква звезда да придонесат и да направат да и клубот, и македонскиот ракомет, и македонската репрезентација имат од тоа последици. Имам најави од судијата дека има прашање, но пред да слушнеме прашањето, уште само ова прашање. Денеска реагираше и ракометната федерација со загриженост во соопштенијето за случувањата во ракометниот клуб Металург во однос на настапот во Лигата на шампионите и во однос на Европската ракометна федерација. Мислам дека федерацијата со право е загрижена и очекуваме дека ќе добиеме силна поддршка, зашто и тие беа жртви на едни настани слични на ова, и дека овој концерт кој што Металург го прави, овој начин да го поддржи спортот, да го поддржи вистинскиот развој, ќе добие поддршка од федерацијата официјално. Галевска, твоето прашање те молам. Да, добро, ве го слушнавме господинот Јорданов, вели дека се работи за пуч во тоа сообштение кое што и ти го спомена, беа потпишани речи се сите репрезентативци. Нејасно е, сека јавност е збунета како е можно доколку е тоа вистина да бидат навредувани, подценувани нашите репрезентативци и како целата оваа кризна ситуација, како што предупреди денеска ракометната федерација, ќе се одрази на нашата репрезентација и кој за тоа ќе ја носи одговорноста во најмала рака, чувствували господинот Јорданов одговорно за целата оваа ситуација? Дали вие лично и ракометниот клуб чувствува одговорност доколку репрезентативците 13 на број што се на списокот подпишани не играат понатаму и не бидат подготвени за светското првенство во Катар? Значи околу одговорност. Мислам дека воопшто не е и дека ние и пред да го направат овој пуч имавме со нив контакти. Имаше тренинзи за кажање, ако што тие не дојдоа, тие беа повикани на заедничко состанок мене да повторно тренираме и да одиме за Загреб и така натака. Значи, ние сметаме дека одговорност е исклучиво на тие два тројца, со кои што ние сметаме и ке да видиме поддршка, како што кажав, и од федерацијата за такво расчистување. И дека голем број од тие сениори репрезентативци ќе го разберат тоа што ние збориме дека треба да продолжиме по овој успешен, правилен пат и дека ќе се приклучат на работата на клубот, а со тој на репрезентацијата. Значи, од нив зависи онатамошното однесување. Вашето мислење околу развршницата, до вторник треба да се знае тима што треба патува за Логрońо на надпревар од Лигата на шампионите со шпанскиот представник? Како што кажав, ние ќе одиме со комбиниран тим од сениорите кои што ќе се придружат, од јуниорите и дури и некои, ако треба, како што кажав, од кадетската презентација, но ние ќе продолжиме да се надпреуруваме и да го докажуваме дека овој концепт базиран на собствени сили, на собствени таленти, добро водени и уиграни, ќе покажу и понатаку успех. Господине Јорданов, ви благодарам за учеството во вестите на канал Пат.